Сакам да работам. Така. Во лаборар. Лабора? Лаборара. Лабора? Рар. Ама кажи го. Лабора. Ајде, ајде. Лаборел. Ај, кажи го ти, Марина. Што значи? Лабораре. Лабораре, така. Како ќе го запамтиш дека е лабора? Убо ти што го згреши прегаска. Рече наместо работи, ти дојде да речеш на македонски лаботи. Така? Наместо работи, лаботи, така? И пак истото е, значи, на латински лабо, значи кај нас лаботи, работи, лаботи, ова е лабора. Лабора. Лабора и едно ре. Лабораре. Така? Лабораре. Лабораре за да работи, значи, така? Тоа е лаборара. Добро. Лабораре, така? Добро, е, добро. Е, како ќе речеме сега? А, сакам да стојам. Како е за стои? Стои, ста. Стат. Стат. Абре, Еко, сега, Кристијан, која му е основата на стат? Основата на стат? Да. Како се преше основата? На. Така, и како, ама како гласи, кажи ја. Са, стат. Ама без та? Стат. Ста. Ста. И сега како ќе речеме да стои? На ста што додаваме? Р, е. Е, и како ќе биде тоа? Старе. Старе. И како ќе рече сега сакам да стојам? Воло старе. Така, и како ќе рече сега, Марија, сакам да стојам на масата. Воло да стојам? Да. Како беше да стојам сега? Старе. Старе на масата. На масата? На. In. In. Mensa. In mensa, така. Воло старе in mensa, така? Да. Воло in mensa старе. Добро. А како беше, Кристијан, за лае? Кучето лае? Кучето лае беше салит. А салит е скока. А, латрат. Латрат. И која е му основата на латрат? Лата. Лат, Марија? Латр. Не, чекај. Ај напишете, напишете. Ево. Латра. Латра. И како ќе биде сега? Да, да лае. Латрара. Латрара. Латраре, така. И како ќе речеме сега? Сакам да лаам. Воло латраре. Така, воло латраре, така? Сакам да лаам, добро? Добро. И сега да видиме. А, како е за вика? Се сеќавате? За вика сургит. А, сургит е скока. Е, станува. Станува. Кламат. Кламат, така. Како ќе речеме сега на македонски, сакам да викам? На македонски? Ова на латински, сакам да викам. Сакам да. Вола. Ама не вола, туку? Воло. Воло. Сакам да викам. Да викам. Кај беше? Како рече само? Кламаре. Кламаре, така, кламаре. И сега ај вака да речеме. Сакам да работам во салонот. Воло работам. Така. Laborare. Така. In. In. Во салон, in atrio, така. А како ќе речеме, Кристијан? Сакам да седам во градината. Воло седре. Ама не седре, туку седере. Седере. Така? In horto. In horto, така, одлично. Како ќе речеме, сакам да спијам во работната соба. Вола. Ама не вола, туку? Воло. Воло. Да спијам. Да спијам. Да спијам. Да спијам. А, dormir. Ај, како ќе направиме сега да спијам? Dormire. Dormire. Во работната соба. Вола dormire. Ама не вола, туку? Воло dormire. Така? Во работната соба. Да. In. In? Tablino. In tablino, одлично. Како ќе речеме сега, Кристијан, сакам да викам на улица? На улица, како беше? Via. Via. Така, in via. Е, сега речеме, сакам да викам. Воло viere. Ама не, не. За викам како е? За викам, ај, шо ми... За викам, како беше, бе? Ај, најде, ај побарај за викам во тетратка. За тој вика. Ти се, Марија, се сеќаваш? Да, кламат. Кламат, значи, така, кламат. Ај, запиши го кламат, за да го знаеш дека е вика кламат. Тука е нека. Така, која му е основата, Кристијан, на кламат? Чекај да го запишам. Ај, запиши. На заврши клама. Клама. И како ќе е да вика? Кламаре. Кламаре. И како ќе биде сега? Сакам да викам на улица. Воло кламаре ин виа. Ин виа, одлично. Е, сега ќе научиме да речеме не сакам. Не сакам. Не сакам. Како е, како беше за не? Нон. Нон. Значи, како е, Кристијан, за не сакам? За не сакам, нон то. Нон? Нон воло. Нон воло. Нон воло. Така, не сакам, така. Така. Значи, нон воло. Така. Нон воло кламаре. Да, нон воло кламаре, како ќе го преведиме? Не сакам да викам. Да викам, така. И како ќе речеме, како ќе преведиме, значи, Марија, нон воло ин менса старе. Нон, не сакам. Не сакам, ин менса старе. Не сакам во Менса што беше? Маса. Така, значи, не, не. Масата. Ама, така, старе. Старе. Сто, што беше сто? Стои. Стои. Значи, не сакам. Нека на масата да стои. Да стојам. А, да стои. Да стојам, така? Значи, не сакам да стојам на масата. Пази, ако на латински јас велам прво на масата, па после стојам, ти на македонски ќе си преведиш: не сакам да стојам на масата. Ако на латински велиме не сакам на масата да стојам. Така? Зашто на македонски таков е редот во реченицата, на латински е поинаков. Ме разбираш? Да. Значи, ние на латински ќе речеме non volo in mensa stare, исто како да речеме не сакам на масата да стојам, ама ние на македонски ќе речеме не сакам да стојам на масата. Ме разбирате? Да. Како ќе го преведиме, Кристијан, non volo in horto laborare? Non, Non, така, non volo. Не сакам. Така, in horto laborare. Не сакам да работам во градината. Така, одлично. А како ќе речеме на латински, значи, Марија, не сакам да спијам во кујната? Non volo да спијам. Така? Да спијам. Така. Dormire. Така, во кујната. In mensa. Ама кујна. Менса е маса. Кулина. Кулина, така. Така. Како ќе речеме не сакам, Кристијан, како ќе речеме не сакам да... Не сакам да... Пишува. Ама не сме го учеле тоа. Не сакам.